Од Куманово, Прилеп, Велес. Но џабе, Груевски, народот е тука и не можеш да го спречиш. Џабе МВР ги стопира автобусите. Гордана дај, Гордана знај, Гордана нема крај. До крај ќе одиме. Нема враќање назад. Почитувани, добре дојдовте во моето мало, живеам на 33 метри од седиштето на ВМРО-ДПМНЕ. Дозволете да ги поздравиме пред се новинарите и снимателите. Вие сте тука добре дојдени, еден голем аплауз за нив. Тука никој нема да ве тепа, тука сте на сигурно. Слушав вчера објаснување зошто ги отстраниле новинарите, за да не паднела камера на некоја скапоцена глава на ДПМНЕовски пратеник. До таму одат небулозите. Почитувани, убеден сум, сигурен сум дека сме на правото место, дека сме со правдината, а на право место сме затоа што во Македонија не функционираат институциите, во Македонија функционира партиска држава. Тоа е оваа куќа овде во жолто позади. Тоа е фабриката каде што денеска се произведува овој режим, овој авторитарен режим. Тоа е куќата од каде што доаѓаат наредбите да се тепаат пратеници, да се удираат трудни жени, да се отстрануваат новинарите. Ова е куќата од каде што излегува режимот. Интересно е да сте комшија до оваа куќа. Гледате како тука влегуваат и обвинители, и судии, и уредници на медиумски куќи, и претставници на синдикатите, и невладини организации, сите влегуваат во оваа партија, затоа што ова е партиска држава. И тоа мораме да го спречиме уште оваа година, односно идната година, да продолжиме со овој отпор кој што го кажуваме денеска. Велат, слушам денеска, граѓаните велат, конечно го видовме лицето грдо на оваа власт. Ве уверувам, тоа не е грдото лице на оваа власт, тоа е вистинското лице на оваа власт, која што 7 години режим стара. Тоа е правото лице. И конечно денеска, после 7 години, имаме еден ден слобода, бидејќи оваа куќа е празна денеска од страв. Не се тука затоа што си отидоа, не сакат да се соочат со граѓаните. Почитувани, како општество го премолчавме убиството на Мартин Дешковски. Го премолчавме затворањето на еден лидер на опозициона партија, Љубен Бошковски. Го премолчавме уривањето на Космос. Го премолчавме затворањето на најгледаната телевизија А1. Но овој црн 24 декември не смееме да го премолчиме. Дента кога беше прегазена демократијата во Македонија. Отпор силен кон овој режим. Да не должам. Да не должам. Одиме до крај. Одиме ли до крај? Само така. Сакам на сите да ви ја честитам Новата година, да ви посакам да издржиме, да бидеме силни идната година, а ние од Либерално-демократската партија имаме само една единствена желба. Оваа власт да падне, за Македонија повторно да се крене. Благодарам.